Добро, еве денеска, како што и очекуваа поголем дел од вас присутните, медиумите, но и граѓаните, првата работа што ја направивме, споделивме информација со господинот Груевски, со претседателите на ДУИ и на ДПА, а и со амбасадорите кои што се овде во функција на наблюдувачи, тоа што се разговараше во Страсбург на состанокот помеѓу мене, господинот Груевски, комесарот Хан и тројцата пратеници. Согласно тоа што го споделивме, ги разговаравме деталите околу тоа што таму се разговарало и го договоривме следниот состанок да биде на почетокот на идната седмица. А што сте договарале во Страсбург? Можемо ли ми чути детали? Деталите оставаме секако да Европската Унија преку своите претставници ги соопштува, така се договоривме. Зошто? За да му дадеме шанса на евентуална успешност на процес кој што би можело да почне, а тоа се преговори. Сѐ уште се разговара за рамката, за форматот, за еден куп детали, темите се номинираат, но никако не сме навлегле во деталите за да може да кажеме дека имаме отпочнато преговарачки процес. Секако, за да дадеме шанса, сите сме, се надевам искрено, со обид да имаме успешен преговарачки процес, треба да оставиме Европската Унија да ги даде деталите во тоа што таа мисли дека може да го соопшти на јавност. Има ли некаков напредок? Има ли некаков напредок? Само малку, еден по еден, ве молам, не може да. Има ли некаков исчекор или промена во вашите ставови? Не, нашите ставови. Разговори, средбите во Страсбург? Значи, кога зборувам дека не сме навлегле во преговорите, тоа не значи дека, тоа значи автоматски дека никој од страните немал ни прилика да промени свои ставови или слично. Нашите ставови се јасни, често се обелоденети во јавноста и секако остануваме на тие ставови. Нема конкретен предлог? Дали може, рековте дека наредната средба во овој формат овдека се одржи на почетокот на наредната седмица, дали може да се случи до тогаш уште еднаш во Страсбург да одите со господин Груевски? Не може да кажеме. Немаме информација дека може да се случи во Страсбург да одиме. Почетокот на идната седмица е дефиниран, секако до крајот на неделата ќе го прецизираме и точниот термин, точниот формат, кој ќе биде тука, ќе има меѓународен претставник, нема да има и слично, но досега тоа што е договорено, тоа го објавуваме. Господине Заев, колку е точна информацијата дека после Страсбург има некаков нов бил? Нема апсолутно никаков документ. Точно е дека се нотирани теми на разговори кои што прво генерално е обврска на сите, како би ги нарекол, предимство даваме на интересот на држава. Сите остануваме за евроатлантските интеграции. Обврска на сите е менаџментот за евентуално појавување на чувствителност меѓуетничка во држава. Тоа се генерали, апсолутно и досега и декларации, и резолуции, и изјави сме имале токму и на првата средба со што имавме овде политичките лидери, така да нема нешто посебно. Колку е добро да се држи во неизвестност јавноста, со оглед на тоа дека се одолговлекуваат вашите преговори? Една работа, обврската на сите е дека не смееме да се дозволиме одолговлекување на разговори, преговори и слично, заради тоа што сите сме свесни колку тоа лошо политичката криза влијае врз секојдневието на граѓаните, врз нашето стопанство и врз иднината на Република Македонија. Тоа е дополнителна обврска врз сите партиципиенти во овие разговори кои што се случуваат, за да бидат во функција на образување на изнаоѓање на решение на кризата. Продолжува ли мораториумот врз прослушувалните разговори? Не можам да кажам сѐ уште, од проста причина што немаме навлезено во преговори. Не можам да. Има решенија кои што би биле многу брзи и можни, но не зависат само од опозицијата. Така да може, дај Боже да ја изненадиме јавноста со брзи решенија кои што зависат од сите, а од никој поединец посебно, туку заедно од сите, кое што директно ќе ја олабави атмосферата во Македонија, доволно за да нормалните текови во општеството се случуваат, но секој согласно своите позиции во општеството. Некои се опозиција, некои се влада. Така да согласно тоа. Мораториумот за објавување на прислушуваните разговори заради Немало никогаш мораториум. Добро, ги ставивте во мирување. Не, ние дадовме шанса на протестните активности да го насочиме вниманието тука. Испраќаме пораки многу сериозни за нас како опозиција и до домашната и до меѓународната јавност, но најавивме утре, задутре, претпоставувам утре, ќе продолжиме со Од каде, пред влада? Пред влада, да. Мислите на влада на национално единство, која рековте има брзи решенија, но треба сите да се согласите евентуално? Оставки да паднат. Оставки да ако паднат, ќе олабават атмосферата на сите одговорни чинители во општеството. Но да не прејудицираме било што, тоа е во делот на она што ние го бараме. Покрај оставките, превод на влада, оставки на обвинители, МРТВ и слично, ги знаете нашите ставови. Еве, тоа не е во функција на откривање нешто што е разговарано, но секако тоа се наши ставови и заради тоа имаме легитимно право да веруваме дека со одредени исчекори може да се олабават процесите, а при тоа да имаме сериозни заклучоци од сериозен преговарачки процес, кој што нема да биде исполнување на некои очекувања или барања, туку ќе бидат пред се во интересите на Република Македонија. Дали се зна за следећи састанак, дали сте договорили? Отприлика продолжуваме тука каде што застанавме. Ако ви ги кажам деталите, е одговор на претходното прашање кое што ми го поставите. Како го коментирате? Груевски дека дава оставка, до сега гледате на Груевски што разговара? Се уште не гледам. Не гледам ниту индикации дека ќе даде, ама зошто? Ние не сме навлегле во преговарачкиот процес. Преговарачкиот процес ги отвара тие можности. Ние се уште разговараме. Ви благодарам на сите.